Ќе сториме сѐ што можеме за да се реши прашањето за името со Грција, изјави македонскиот министер за надворешни работи Никола Димитров за грчката државна новинска агенција АНА МПА. Според него, важно е да се создаде позитивна рамка и да се излезе од браздите на историјата, бидејќи нашата историја не може да се промени, но може да се влијае на нашата иднина, а оваа иднина според него ќе биде заедничка и европска. Муарем Демиров, бездомникот за кој институциите си ја префрлаа одговорноста додека тој чекаше 3,5 месеци во психијатриската болница за да биде опериран, од денеска ќе биде сместен во Геронтолошкиот завод во Скопје. Од Министерството за здравство велат дека до ова решение дошле во договор со Министерството за труд. Сето ова се случува откако Нова објави дека институциите го заборавија бездомникот во психијатриската болница во Бардовци, иако ветија дека ќе биде опериран и згрижен на геријатрија. Шпанскиот уставен суд нареди привремена суспензија на седницата на каталонскиот парламент планирана за понеделник, на која регионалните функционери би можеле да прогласат независност од Шпанија. Уставниот суд истакнува дека таквиот потег би претставувал кршење на уставот. Шпанскиот премиер Маријано Рахој ги повика властите на Каталонија да се откажат од плановите за прогласување независност, за да се избегне поголемо зло.